Се наоѓаме нормално пред самиот настан, пред големото финале во Лигата на шампионите помеѓу Милан и Ливерпул, а во наредни минути ќе видите како се проаѓа и како се забавува не само целата Амстел група, туку сите оние дел од VIP кои што се наоѓаат како гости на ова финале. Значи, некаде пред самото заминување во шампионското село, нешто што можеби ви е познато од минатата година, ова година уште е поатрактивно и уште е поубаво, на бродчето патување по Босфор, а ви уживајте во наредните минути. Јас уживам. Ердал Тефиков е организатор главен, што се вика, за она што македонците треба да го поминат овде во Истанбул за време на финалето. Ердал, авторите и султаните кои владееле со него. Западната страна на Босфор е поевропска, додека источната го има оној препознатив азиски шмек. Иако модерните турци за себе размислуваат како за европјани, се уште се вели дека со Босфор завршува Европа, а почнува Азија. До 1973 година Босфор најчесто се проаѓал со брод, а од тогаш па наваму е изграден грандиозниот мост на Босфор кој е четврти по должина во светот. Денес покрај него се изградени два помали моста кои го олеснуваат преминот од запад на исток. Во стариот Истанбул еден од најимпозантните гледки се Аја Софија и наспроти неа една од најголемите џамии Султан Аметовата или Плавата џамија. Аја Софија е изградена во времето на Јустинијан како символ на големината на Римската империја, изградена како црква, подоцна преименувана во џамија од страна на отоманските освојувачи, за во 1935 година таткото на модерната Турција Кемал Ататурк да ја преименува во музеј. Оние што ги добија наградите од македонскиот тим, навистина видовте и сами дека ова не се заборава и дека Кога пристигнавме на Ататурк Олимпискиот стадион, гледката беше прекрасна. Навивачи на сите страни, едни барат влезница повеќе, а други веќе расположени го започнуваат прославувањето на својот миленик. Обезбедувањето на врвно ниво на стадионот беа присутни околу 9000 полицајци. Инаку Ататурк Олимпискиот стадион е со капацитет од 80.597 гледачи.